Еден на еден, овозможено од Golden Art, дом, не само стан. Последен пат кога беше тука, бевте баш со Чоре и со Ванчо. Ванчо, ете, за жал веќе не е тука, ама не е тоа причина да не се подсетиме на него, бидејќи тоа е најмалку што би заслужил таков човек. Не знам дали кажа прошлиот пат, он е виновникот затоа што ја стана фактер, глумец. На како мислиш? Па така, он студираше прва година во Софија. Добро. И бевме на одбор во Бугарија, во Бургас ли, во Бургас мисла бевме. Добро. И на враќање имаше некоја книга од бугарски некој автори, тој Цариник вика што ти ова, вика па вика литература. Зошто? Затоа што вика ја студирам врече во Софија глума. А така ли? И ништо, му ја зема книгата, ги зема нашите четворица бевме пасоши, ни ги врати трите пасоши, а неговиот не го вратија. И он после 4 години му го вратија пасошот. И он мораше да запише втора година Академија глума, зашто веќе беше отворена Академија така не за глума. Ајде. И он, пошто запише втора, јас бев веќе втора година граден факултет. И си требаше да бидеш граден инженер, да. Инженер. По волја на татко, бидејќи беше војно лице и не смеевме да го одбиеме. Да. И да ќе одбиеме. Така, да. Одно путеше. Али, бидејќи бевме другари од 62 година, тога се вратив од Подгорица и заедно запишавме пето оделение. И уште од тие детски денови ние правевме скетчеви разни за... Во основно? Во основно, на родителски состаници имавме храброст толку да настапиме пред родители. Што ви беа сценаријата, жити се? Пуј да памти, зарепати, не знам. И така да заедно бевме 54 години. 54 години? Да, јас во едно... На комеморацијата баш рекови камповите бев со него отколку со самиот себе. Така. Ти на еден вид поише го знаеше него, отшто се знае сам себе. Па заедно спиевме, повеќе спиев со него него со жена ми. Ви се врати? Да, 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 да. Да душе различно. Кажи ми... Во различни кревети, али в секој случај пиевме заедно. И Гоце, кога ќе ти го спомнат Ванчо? Први као некои четири дали зборови, дали не знам, на што прво ти текнува Ванчо кога ќе ти се спомне како? На солзи. Така? И би те замолил да повеќе да не разговараме за. Апсолутно, нема проблем, нема проблем. Значи, бевме среќни што беше тука, имавме една прекрасна емисија, а тој нас ни даде годиништа изворедни шоуа и смеја. Се уште ќе остане во нашите сеќавања, мислам уште барем на 500 години. Секогаш, да. Слава му на Ванчо. Слава. Заедно, само да кажам, нека заедно стоивме околу 600 македонски приказни. Таква серија не е снимена до сега ни во Индија. Мислам, ни во целиот свет. Па ни во Индија. Ни па дури ни во Индија. Па дури ни во Индија, така е.